네. 아, 이제 들어오세요. 네. Prvo, blagodanost голема на Бога, што преку сега ова што ќе го видите, што ќе го снимите, ми даде смирение, ми даде голема љубов, не само кон работата, него и кон сите луѓе, општо земено, бидејќи, знаете сите, без смирение и љубов нема ни спасение. А смирението е најголемата благодат и љубовта од Бога дадена. Јас оде сум, имам населен и од 1998 година во Мрзенци. А ово што предмако реков, што ќе го видите и ќе го снимите, е почнено 2016 година. А повод да почнам беше на екскурзија со Девојте Тимотеј за Грција. Покрај другите градови што ги посетивме и ја посетивме Верија. А покрај Верија таму има еден манастир посветен на Свети Јован Претеча, таму и главата на Свети Климент Охридски. И привлегувањето на самиот основен храм на земјата, е како што овде дека ќе видите после, имаше каменчини на наредени и ми дадо некако сила, не знам, ми дадо некако љубов кон тоа што го видов. И со телефонот ги снимив. И после тука кога дојдов, викам да пробам да видам дали ќе можам да го работам тоа. Која година беше тоа? 2016, како што реков, да, 2016 година, да. Почнам со скалите и десно, веќе почнам со другите каменчиња. Почеток беше малку многу тежко, како секој уметник што знаете, почетокот е најтежок, после веќе се уклопуваш, али треба за секоја работа што работи секој уметник. Јас не сум уметник, него се осеќам дека кога работам, осеќам се према и самиот камен љубов, осеќам кон него, кон самата работа љубов, и осеќам некоја, ако нешто не се го направи, празнина. И додека тоа него не направам, размислам малку, може би еден, два месеца, не го правам. Значи, ми треба повеќе време мислење, него правење. Почеток беше одека, полека, полека, прво беше, ај тука стави на китка, стави ден дрво, дълбчиња тие работе, ма гледам, како ше го предмам, ако празнина, не ме исполнува, гледам, нема. И почнав полека, полека, се да го исполнува. И како си го исполнуваше се, и мене ми исполнуваше, и душта ми исполнуваше повеќе. Материјалот од каде го? Да, благодарам за прашањето, и тоа е многу битно. Материјалот повеќе е соберен од Сува река. Значи, наша река, Сува е толку богата со камен, со различни камени, значи, со река од тиви од каде, и никој нема камен избоен. Како што е, таков е. Значи, нема бојодисување на каменот. Како што е најден, јас прво одам во реката, 3-4-5 ковички и ко секој ковичка и ставам посебен камен. Интересно е кога берете тие каменчиња, например, си ориентиран кон малечко, бело. И другото каменче не, само белото го гледаш. Па после гледаш кафеаво и тоа го гледаш. Интересна работа е.
во очите. Тоа сум го после со работа да го приметил дека и почнав со тоа со каменчиња со работата. И колку што повеќе работев, толку повеќе ми вречеш. Одам на црква, на служба, како реден свештеник што бев. 5 минути да имав од слободното време, 5 минути тука ги вложував. Имаш ли интервенција врз каменчињата или како што се најдени, така се? Реков, како што се најдени, така се. Значи немаше сечење? Е, се, сечење, мотирање меше на плочките. На плочки се ми, еве горе таму десно, тија ма се со, рачно. Со, дај го ова таму, клештите. Добро, може дај, дај клештите. Да, да, да. Ево се овие клешти, се се сечени сите плочки. Освен од цува река, дали од друга се? Има, вие ги видите, после тие ни жолти и црвени од прозорците, се од негорски рид, од негорци тога, на ридот и од кај бањата ридот, што во одел, се најдени. Интересни, као кристалистото и вие камени. Има и плочки, за да го убие малку, се камена да не биде се. Плочки тие се ми сечени со шлайфелица, не може тие... Каменот од цува река е гранитен камен, како го сечете? Нема сечени, камен. Каменот нема сечени. Нема сечени. Ништо, се е изберен малечок, голем се... Само плочки. Само. Каменот не е сечени, сечени са плочките, што са... ставени таму. Кажавте дека психичката подготовка може би по-долго беше и по-долго ви требаше психички да видите кој каде елемент ке се стави. Да. Колку беше тешка физичката работа? Како почнен реков, ако имаш љубов и со љубов работиш, забораваш на маките и на болките кога работиш. После, кога завршиш, тогаш видиш колку е тешко било и колку е мачно било што го работиш тоа. Кога го работиш на дзидовите, мислам дека полешка. Меѓутоа, како беше работата на тој долни одол? Најтешко. Најтешко. Се мора видиш наведен и се со едно столче. Едно столче от таму. Едно скрши двете. Ети скршени се, не? Да. И се наведен и за тоа малко си подгребавен. Самата работа, бидејќи се на колене клечиш, беше тука се асфалт ставен, аз го ваѓав в асфалтот, па става материал. Значи, инако најтешка ми беше работа таму, инако под видот пак си справен, пак имаш. Инако што рековте за напрашен поставите, за мислењето и за како го, колко време. Ева тоа дел горе десно. Може и 2 години стоеше, додека не ми дојде празно. И празно стоеше. Идејата да го направам да биде устоп на другото. Зашто е лепен камен? Каменот е лепен со малку песок, но многу силен песок, цимент и лепак. Лепак за плочки. Тоа се лепа етапно, бидејќи... Не, мора, например, јас да не странам сега, значи 50 санти има на 6, го можеш го работам цел ден. Значи етапно. Колку време му треба да се исуши првиот дел, па после? Се суши брзо, се суши. Тука оти на една го дебелина, се суши брзо, али немаш простор, немаш време. Оти секој каменче, реко преска, со љубов ставил. Секој каменче може би да им падне два пати, три пати, деко на места. Па не ми одговара, па друг каменче ставил. Значи има многу, многу, многу работа околу... Да, да, реко се дека не сте уметник, меѓутоа, гледајќи делот до овие мозаици, би ги нарекол. Мене ми доаѓа така идеја дека како да ги правил некој уметник. Па се трудам колку што можам да вложам некој пак и кажам љубов во секој камен. Човекот има љубов кон луѓето, има љубов и каменот има љубов. Ако знаете, да го вложите вашето срце и ваша душа, во тоа што го оживувате по вашето право. Ево ова страна тука, некој тепи сон направен. Ки се снима после. Иначе тука сум се трудел да биде соодветно на тоа што сум го замислил. Ама да биде добро, не само да биде соодветно. Ако сум го замислил да биде по моје, него да биде добро, да биде убаво. Дали пред да го залепите камон, да припремате? Ставам прво уврска. Да, уврска ставам и реков, песок, цимен, и лепо. Не, друго прашав, значи, дали... Не е цртата. Не е ништо.
Припремата е во главата. Припремата ми е повеќе, како што рекол преска, не поставивте прашање, може би до една-две години во мисла, па да го направам. Значи, мислење, припремата е фактично тоа што сега вие прашате. Припремата е многу битно како да го смислиш, не да го направиш. Како ги избиравте елементите што ќе ги вместнат на животните? Да, добро прашање. Значи, имаме од другата страна животни и најбитно во тоа, сите животни се треба опасни. Нема ни едно животно кривожедно. Тоа многу ни имав на тоа. Има таму риба, има препирици, има патки, има гулави, има срни, има петел, има теле, нешто така. Значи, нема ништо криво. Има фазани. Дали има нешто искористено од Библијата? На почетокот таму има семено од стоби дел, крштевката, крштевањето, купилот семен само. На почетокот со срните таму на семен. По таму и после таму ми сите идеи дојдува со срните, оти са тревопасни, да нема никое фактички кровожедно животно. Бидејќи крштевката, само крштевка знаете што значи, и така не саках да биде ништо со крв. На влезните врати има два грифони. Да. Каде идејата за тоа? Вие се, значи, грифони, два грифона са, на едната врата и на другата врата, цел порта. Тие били чувари во Стариот Завет, во домовите и чувари на десните Божи заповеди. Како ангелите што се сега, фактички, и они во Стариот Завет биле чувари исто, на нас, на луѓето, на нас. Вие грифони ми даде идеја Васе Васов Стојаково, исто он работи со едни вази што ги прави од камен. И има четири се, има два на влезни стови и два на вратите. И викаве ти го поклон јас ги двата таму. И тие се како чувари на куќата, како чувари на домовите. По Стариот Завет биле чувари на десните Божји заповеди. И тие се фактички што преска не му одговорив на закон, значи дел од Библијата земја. Дали е се завршена целата куќа или има уште за? Има уште трај од Бога, али сега бидејќи сме во град на некои работи, мислам и другиот спрат, вториот спрат, да во довршени тоа да биде комплет. Исто долниот дел ќе го поминете? Се, долниот дел не. Бидејќи тежина на камен ќе падне може со времето да тежина е. Дали го сватив тоа како недоставено искушение што Бог ви го испратил? Па, почетокот што реков, благодарам се на Бога, нали? Ми даде искушение за смирение. Тоа е најбитно, тоа е се реков многу пати, ќе одговорам по-широко малку. И го свештеник, кога со луѓето, како сега со вас, вика, здраве да има. Не, вика, не. Се слагам прво, здравето е најбитно во живото. А да дојдеме до здравето, треба да многу други устави да исполнам. Човек да има смирение и љубов кон луѓето. Ако имаме смирение во фамилијата и љубов и разбирање, тоа ќе дојде здравето. Ако не ги исполниме тие работи, здравето го нема. Значи, прашам ви што и одговор тоа. Искушението, смирението и благодарно на Бога, преку ова работа што ми даде големо смирение. И на крај, дали ќе може, да кажеме, кога ќе дојдат туристи од надвор, да можат да ја посетат ова куќа и да погледнат како убавината? Во секој случај, ќе бидам горд. Секој што иде, да го види, како што рекол сега, може ќе ми да осозима, нема да одат, тука е уметникот Дане. Кога беше последен пат, сега не е много давно, што му е криво на него, а јас сум крив повеќе, што не му кажав на време што работам, човекот дури се расплака кога го виде ова дело, што сум го направил јас. Немам повеќе зборови,
така да ќе влезе во идна туристичка понуда на, на град, на општина Белград. Мисля, тоа е потекот, најмногу потекот, бидејќи почетокот и не е крај, не е завршено, него некој што го работи, што е уметник, да ти го каже тоа, не знам, не се опишува со збор. И му благодарам. Имам малку дълги од него, грифоните што се направени, го замолив, не го замолив, него он со драго срце го прими тоа ги доправи како што треба. Тука стана збор за уметност и нели нашиот ценен де проповедник душевен, за јас така го сваќам него, затоа што он е секој пат бил во ситуации и срекни и несрекни, да он ни даде утеха. И што спомна дека душата му се почнала да му се пълне, значи се е тоа врзано со духот. А духот е не е тело, тоа е дух, нели? Постојат аматери и професионалци. Значи, јас сум професионален скулптор, ама сум бил и аматер. И јас најубаво знам таа разлика меѓу аматеризмот и тоа. Затоа што сум бил два пати во Македонија, сум имал прва награда за скулптура како аматер, како дете. Значи, аматерот тоа што го прави, тоа го прави од душа прво. Значи, иако отецот наш вика дека му треба време да он размисле што ќе направи. Не, тоа он го чека моментот кога душата ќе му диктира. Значи, а после преку мозокот и преку вештите раци, он ќе го свари. Отец, за тоа се касам, да те прашам, професионална ги на точка, како ти изгледа тоа? Сега сакав да кажем тоа. Значи, кога се работи аматерски, ако е един аматер или наивец, што ги викат наивци, он кога затоа што живее на поле со мотика, со рало, ова, она, нели, кога ќе сака да направи човек како копа, он несвесно раците ќе ги направи огромни, значи големи раци. Тоа е несвесно го прави, затоа што тоа го осетил он, дека за да ти бидеш работник, ти треба да си снажен, да имаш јаки раце. А додека, тоа го говорам затоа што сум бил и јас аматер. А до сега кога сум професионалец, јас точно познавам анатомијата и јас тоа свесно раците ги правам поголеми за да свесно тоа. Таа е разликата меѓу. Иначе уметноста е една. Значи таа преодна оценка добива ова дел. Ова што нашиот отец го работи, тоа е он тоа што го секе го работи, значи душата ја испразнува на начин преку ракотворбите. А ја се за душата, тој што е најповикан, отецот, Марија. Душата е најголемото богатство, што сите ја имаме, бидејќи без дух, без душа и со без љубов ништо не може да направи. Душата го величи човек, душата го што вика, што рече не, смаку, да не, се што го правим прво легува во душата, а ние не знаеме дека е во душата, јас тоа што го рекол преска, мислата, значи тоа е душата фактички, што ни дава потик да правиме се. Духовната храна е најголемото богатство. Телесна храна човек го ке јаде, ке пие, ке исфар. Ама душевната храна се состои, како што рече Дане, и во уметноста, ама се состои и во зборовите на човек, кога духовно ке го проповеда, или како ме се сни, кон луѓето Словото Божјо. Ете ги треба внимаваме на секој збор, што ќе го кажеме,
на човек, бидејќи реков, ако навриш од збор, со ништо не може да се пополни после таа празнина и таа лошота, или кога кажам, кога некој ќе го навредиш. Ако го душува некој, ќе ти каже, како сега, вие шо рековте, што се го направи во, тоа е духовно богатство, поголемо нема богатство. Се што ми кажеш дека и пари да ми дадеш, тоа е се, не. Тука се душа да полниш, што јас сум исполнет со ова што сум го направил се. Поголемо богатство нема. Остану во мене. Јас сум запаметал тоа на црковни празници да држите шакове и дека околу пошта. Ништо не правим ако постиме плана, ако духовно сме во душата празни и немаме задоволство. Секој, јас тоа рекол пред малку, значи не се состои само да телесно да постиме, а душевно да грешим. Да идеме во црква, нечисти, нечисти во руби, во душата нечисти, а идеме чисти телесно. Значи телесно ти постиш, како што реков ти премалку, а душевно со брат ти, со сестра ти, со мајка ти, со татко ти, со блиските родни си скаран, не ти вреди. Тоа е душевната храна. Да внимаваш на зборот, да внимаваш на луѓето, да внимаваш на се што ќе го направиш, да внимаваш. Јас сум 43 години свештеник и мислам сега сум 52 години, 44 веќе, како свештеник. Може би некои за време на служење на моја 44 години ми изгрешил, ама јас пак како свештеник сум пуштил нека води, да не се скарам со него, за да има мир, да има разбирање. Ако јас сум бил остар камен како него, тоаш нема разбирање, нема духовна храна. Духовна храна се состои да има разбирање, да имаме љубов меѓу нас, да имаме почитување меѓу нас. Ако немаме љубов и разбирање и почеток што рекол смирение, ништо нема. Смирението е духовната храна. Најголемата храна е смирението. Да завршиме со таа љубовта е се она што му треба на човекот и во работата и во односот со сите. Да, смирение и љубовта. Има еден скулптор, англиски се вика Хенри Мур. Он претежно работел со камен. И он секоја сабајле, како што вие рековте, секоја сабајле одел на брегот од морето и барал каменчиња. И ги собирал каменчињата. Тие каменчиња, нему, како светски мајстор, врховен мајстор на скулптурата, тие му дале повод да он се занимава со камен и со скулптура. И кога следниот ден Паот Сабајле ќе оде за каменчиња, веќе има нови каменчиња. Значи, после следниот ден пак нови каменчиња. Така да стално наоѓа нови каменчиња. Тие каменчиња му створиле љубов према каменот, што јас исто го почитувам каменот. А ово што е тука направено, значи, добро рековте, тоа е прво со голема љубов, исполнетост на душата, и многу е битно уметноста, дали е аматерска или е... Вие не спомнете, ево јас ќе спомнам дека ова техника се вика мозаик. Значи и во стоби, подовите што се, тоа е техника мозаик. Тоа е редење на камчиња, сликање со камен, или плочки, нели? И... уметноста треба да биде видена. Ако е тоа правено само за своја душа, тоа е затворено. Значи, треба уметноста да израдуваш на некој, како и убавиот збор, како и убавата музика. Значи, музика да свириш само за себе, затворен, не значи ништо. Затоа што нашиот пријател, новинар Лјупчо,
праша дали ова би било интересно за туристи, да, затоа што тоа треба да се види. Значи, ние имаме големо наследство на мозаичната уметност од византиско време, уште. Значи, и во денешно време се негува тоа. И полно наши споменици што се монументални низ Македонија, повеќе се правени со мозаик. Значи, тоа што е наше духовно треба да го негуваме и да се редуваме на тоа. Ево, толку сакам да кажам. Почетокот на мојата работа со, како што рече дали уметникот, мозаикот, е овдека, значи, 2016 година, по повод искузијата со Део Тимотеј во Грција, на Бистрица реката Верија, во Верија има манастирците Петича, Јован Петича, и во дворот имаше мозаици направени, јас го сликав и почнав почетокот по Божја воја и Божја сила, Божја милост, како почнав воја овде. Што го направи воја тука, вега да оставање печаток, не печатен го, долговечно стане имењето на моите внуци. Значи, не е приметливо, наречно го направи да не е приметливо, да не може да го секој види него, е Маријан, Дани, Јана и Мати. Значи, има четири внука, првите букви од нивните имења. И овде што рековте преска, која е дуга храна? От таа погрех дуга храна од личињето и од тоа нема проблем богатство. Се беше направено, видимо, остана уште делот метр и пол на два, може би две години стоеше, додека вие два галеби не ги стави во делот на мозаикот од оваа страна, окупувајќи се со мозаикот од другата страна. Да биде се еднакво да може да се окупи и на другите животи што се тука направени патки, рибици, риба и сл. Вазна со китки и долниот дел, гледате може би, долниот дел е направено черга, старинска черга. Сепак да се подсетиме на нашите предци, дедовци, баби и фактички поточно баби што шуткаене на разбој, шуткаене на разбој чергите. И најголемото богатство што сите мислам Македон, ако македонци треба да го имаме, е нашето старо македонско знаме од веки веков и до веки веков нека остане како во срцето го носиме и во нашите души. Над знамето е над вратата правена рибата. Рибата е знаете, знак на християнството. После има птици ставени, две препирици. И што? Тука мозаик е направен, како една черга пак направена, али теписон фактички сега по новото. Не черга, не колко теписон че малечко тука направен. Што реков на почетокот, дека се што са животните направени, се треба опасни. И еден голем теписон или тепих направено во срцето на Македонија, како забележите вие, значи е ставено во тепихот на Македонија, кој во срцето ја носиме и треба ја носиме и ја почитуваме не само во срцето, него и почетокот кога почнуваме во нашите души. Берово, лево пишува моето одвајање во Бибилија 79-та, Македонија, 98 се дојден у Мрзенци, а после и реко пред малко му сега го започнен 2016 година. Тука, пак е почено, како што рекаме таму, сите се животни направени, треопасни, петето, телето, зајците, седната, срните и земени дел од стови, купило каштевката и сърните, тие са земени од стови. А после другите работи што са направени, се моја лично, по мене лично измислен инако, каменчини, да, тие са фактически повеќето до точки, са крашени со клешти ръчно се од мене. Нема ништо, има нешто сечено, ама тоа е многу, многу малку. Значи, повеќе се рачно направено.
дел од мојот живот како е почнал, па и здравет Бога, мора еден ден и да заврши. А тука мислим дека во мрзенци ќе ми биде крајот на нашиот живот. Него почетокот, јас го родил во Берово, еве го делот Берово. Најголем дел во живот го поминав во Гевгерија. Еве Гевгерија, тука се дадени надвожнакот, црквите се дадени, Свети Спас и Свети Кирил Методи, дом. И така, а тука го берав пак и црквата дадена, се да му гроди се во градот. Значи, делот животот, што ни подмине, море да остане за младите еден успомен голем, да знаат дека негови родители и дедовци оставаја добар спомен за них. Многи ми сега се од мрзенци, што мисля дека и тука ќе ни биде и крајот на нашиот живот, тука ќе поживееме колку даде Бог, по Негова милост и Негова воја. Еве го мрзенци, таму е патот, патот што е за црквата горе даден. И црквата горе, еве црквата Свети Костадин и Елена представам во малку и дел од самото село кај што сега моментално се наоѓаме и моментално дека јас живеам.